Кризниот штаб на општина Кочани, со кој заседаваше градоначалникот Никол Чуилиев, донесе заклучок за привремено затворање на градскиот пазар во четврток, кога е пазарен ден. Тоа е заштитна мерка против ширењето на коронавирусот. При тоа, малите зелени пазари ќе продолжат да работат, но со препорака за поголема заштита на продавачите и купувачите. На седницата, штабот, кој работеше во проширен состав, заклучи дека треба да продолжи доследното почитување на забраната за масовни собири и настани на отворен и затворен простор, за да се елиминираат сите можности за ширење на вирусот. Првиот од заклучоците е да го затвориме времено пазарот во четврток и да нема комуникација или концентрација на голем број на луѓе, каде предлог кој што беше едногласно прифатен од страна на сите членови на кризниот штаб, односно сите присутни на овој состанок, и мерката ќе биде веднаш спроведена. Исто така препорачавме сет на мерки кои што треба да се преземат на зелените пазари, се со цел да контактите кои ги имаат купувачите на зелените пазари бидат сведени на минимум и да спречиме евентуално пренесување на вирусот. Исто така, разговаравме, присутен беше и началникот на органот за внатрешни работи, каде што јасно се договоривме списоците кои што дневно ги добиваат од страна на граничните премини од каде што влегуваат граѓани. Сите граѓани кои ќе влезат во Република Македонија, односно се жители на нашата општина, добиваме список, кој список понатаму полициската станица ќе го проследи до надлежните институции, се со цел правовремено да имаме информација кој влегол од средно и од високо ризичните земји и понатаму да се преземат соодветни мерки како самоизолација, карантин и сите други мерки кои што се препишани од страна на владата. Општинскиот кризен штаб заклучи дека е неопходно да се ангажира мобилниот сервис за домашна посета, кој ќе им помага при снабдувањето со храна, лекови и хигиенски артикли на старите и изнемоштени лица. Цел да ризичните категории бидат спречени да се движат таму каде што има поголема концентрација на луѓе, набавките на лекови, прехранбени материјали и се другото што е потребно ќе го вршат лица кои ќе бидат ставени на располагање преку општо корисна работа, преку локалната самоуправа, противпожарното друштво и секако Црвениот крст ќе ни се стави на располагање со одреден број на луѓе. Понатаму, исто така, препорачавме и еден од заклучоците е дека сите граѓани да ги пријавуваат сите неодговорни однесување во било кој сегмент на секојдневното живење, односно секое кршење на мерките кои се пропишани од страна на, како што реков, на Министерството за здравство и Светската здравствена организација. И на вистина тука се препорача полициска станица да преземе соодветни мерки кон прекршителите, односно непочитувачите на одредбите кои се донесени. Градоначалникот Илиев додаде дека имало пријави од граѓани дека некои угостителски и слични објекти не ги почитуваат одлуките за забрана за работа. На состанокот на кризниот штаб беше заклучено да има засилена контрола на сообраќајните влезови во Кочани, посебно за возилата со странски регистерски таблички. Инаку и локалната самоуправа на Чишиново Облешево донела одлука со која го затвора сточниот пазар во Облешево, што се одржува во вторник.